какую секу я сработал, так ее отраса побьет. Македонский глаз на ваш счет, шарфами нас. Друга рубаться, во месяца, отце сердце, за сердца. Точно, в 21 час. Годното другаруване, драги мои почитувани, слушатели, ете поминаја вече 7 дена, а на себе не повторно покрај вас на ново другаруване и слуште една убава радиоемисија. А и овој пат, како и вообичајно, да ви речеме добро вечер и да ве прашаме како сте. За вашите потреби, вече го знаете, телефонскиот број 978-8790, позивни е 586, а ве чекуваме најкасно до среда. Честитки за прикова радиоемисија коштаат $40 амерички. Рекламите пораки се по договор, а уплатите се доставуваат кај Снежа и Војо во супермодерната продавница на женско облекло SMV Fashion Boutique, која продавница се наводја на 15 милја и Райн Дрот. Весело, весело, дури имам сила, кръщам как се
pravi, naša naj.